Добро вечер во емисијата 360 степени на Алсат. Истекува петиот ден по првиот круг од локалните избори, а од кампањата пред вториот остануваат уште 7 дена. Во овој момент, кој е своеведна вододелница на повеќе нивоа, ќе видите дебата со очување на представници на четирите најголеми партиско-политички блока во државава. Бојан Маричич од СДСМ и Коалицијата, Антонио Милошовски од ВМРО-ДПМН и Коалицијата, Бујар Османи од ДУИ и Елмија Зири од Коалицијата на Алијанса за Албанците и Алтернатива. Ќе зборуваме за исходот од првиот круг, функционирањето на меѓуетничките коалиции и нивното значење во вториот круг, за тоа дали резултатот од локалните избори треба и може да има влијание на мнозинството во собранието и владата. При тоа, секој учесник во дебатата ќе има исто време за одговор на секое од прашањата, и тоа 90 секунди, за реплика 60 секунди и за контрареплика 30 секунди. Редоследот на одговарање ги утврдивме со ждребка пред снимањето на емисијата. Почнуваме веднаш. Антонио Милошовски, излече број 1, одговара прв на првото прашање, кое што за сите четворица учесници е исто. Како го оценувате резултатот на вашата партија, односно коалиција, во првиот круг на локалните избори? 90 секунди. Благодарам за поканата. Поздрав до сите учесници. Резултатот го оценуваме за успешен и победнички. Дури и надмина некои наши очекувања и прогнози, освојувањето на 22 општини во првиот изборен круг, од кои што 5 општини во градот Скопје, а исто така општини како Прилеп, Велес, Штип, Илинден, Свети Николе и други, ни дава за право да сметаме дека ова е поволен тренд, кој што дава добра основа за успешен тренд и изборни успеси и во вториот изборен круг. Она што е конечно во првиот изборен круг, конечни се бројките за советници. Задоволни сме што ВМРО-ДПМН на ниво на цела Македонија и нашата коалиција освоја 291.000 гласови, наспроти оние на СДСМ 238.000 гласови, односно имаме предност од нешто повеќе од 52.000 гласови пред главниот политички соперник. Иако се додаде тука и градот Скопје, во градот Скопје ВМРО-ДПМН има 26.000 гласови предност пред коалицијата на СДСМ. Затоа цениме дека ова е веќе порака дека власта ја губи довербата на локално ниво, а сметам дека тоа се одразува и на централно ниво. Толку би имал. Благодарам. Инако имавте уште некоја секунда. Ово одбројување е за последните 10 секунди, да знаете. Истото прашање за вас, господин Азири. Фалимдерит пар втесан. Сигурис се, синќеристон, резултатет тона нук јан тапритура, по дуке мор парасиш рethanот на тацилет кеми функциону дhe јан жвилу здјевдјет, гjithashtu дуке мор пар базë класификимин e shtetit тон, nga Freedom House si një regjim hibrid, konsideroj se këto rezultate janë të mira. Vetëm sa për ta rikujtu shikuesin tuaj të nderuar, ka marrë këto definicionin e shteteve me regjim hibrid dhe besoj se gjithçka është e qartë. Thot shtete me regjim hibrid janë shtete të cilët kanë rregullisht mashtrime zgjedhore, duke i parandalu që ato që janë fair dhe demokratike. Këto shtete në vazhdimësi kanë qeveri që bëjnë presione politike të opozita, të organizatat jo qeveritare, që bëjnë presione politike të sistemi gjithësor e kështu me radhë e kështu me radhë. Pra, edhe në gjetë proces zgjedhor, qytetari fatkeqësisht ka qenë një ekspozuar nda një kërcënimi të vazhdushëm, nga një shantazhi të vazhdushëm, nda një ofendimi të vazhdushëm, dhe sigurisht edhe keq përdorim i madh i institucioneve shtetërore. Opinioni ka qenë njoftuar edhe ditën e zgjedhjeve, ne si subjekt politik edhe një ditë përpara, kemi përmes pres konferencave i kemi paraqit opinionit këto dukuri devijante, edhe tendencat për të shtru ndonjë rrugë dhe një asfalt. Morat të zavrshuame, këto i qeste vashe të vreme, ki imate shansa vë vtoriot kruk në replikite. Blagodarëm. Bojan Maričić, SDSM i koalicijata, kako vije go ocenuvate rezultatot në vashata koalicija vë prviot kruk? Благодарам вас, кој секако дека резултатите не се во рамките на нашите очекувања, тоа го кажавме и повеќе пати. Меѓутоа, мислам дека
е далеку работата од лоша или изгубена, како што споменаа. Ние имаме водство во повеќе општини, 25 општини за вториот круг. Имаме 9 веќе освоени градоначалници. Веруваме од овие денови и работата на терен дека расположението се менува и дека пораката е прифатена од граѓаните. Работиме максимално на мобилизација и на нашето членство и на симпатизерите, но и на сите слободоумни граѓани. На сите им е јасно дека е сега многу важно во вториот круг секој да излезе и да даде подршка на прогресивната сила, на прогресивната коалиција, на коалицијата која се обединува за да не застанеме тука и да не се враќаме назад, туку да продолжиме напред. Затоа сме секој ден меѓу луѓето, разговараме и за грешките, разговараме и за она што може да се направи во наредниот период и мислам дека конекцијата и со граѓаните и со нашето членство е повторно воспоставена. Одејќи постојано на терен, можам да ви кажам дека секој ден се подобрува. Ние очекуваме победа во вториот круг во сите оние општини каде што имаме водство, а очекуваме пресврт во најголем дел од оние каде што немаме водство. ВМРО-ДПМН го постигна својот максимум, повеќе од тоа не може. Шансата е за нас во вториот круг да ја завршиме работата и да имаме балансирана слика на крајот на изборите. Благодарам. Бујар Османи, ДУИ. Оценка за резултатот на ДУИ во првиот круг. Немит кнацурме резултати на зжеливе дилос, на ние прш как се чтетарат трегувам пекурине тире политике, поеде капацитетен демократик чтетит прот организуар зжеливе ферда демократике, че у констатуан на рапортин прелиминарто особе од дирици компетитиве, да те бара барта на те дрејта те партиципузве пар те презентуар пара опиони, да кјош мендими ма релевант и експерт вендркомтар. Е дютат кначор пар шкак се чтетарат ме мбështетјет јар законшмет маде рекомфирмуан едhe njëherë се Башкими Демократик për Интегрим është организат e madhe, e fuqishme, e cila ka fuqin dhe dijen për t'implementu atë që premton. Më vjen mirë që kjo rezultat e erdhe si rezultat i një fushatet qetë, një fushatet pozitive, në cilën vetëm ne dollëm me ofert kreative para qytetarve, agendën e gjelbërt, agendën e jetës, e cila ishte komplementare me agendën e barazis, të cilën, ose të integrimit, të cilët e kemi implementuar derim tani, dhe kjo agendë u njohë nga qytetarët, dhe ne dolem si partia e vetë me shqiptare, e cila ka tre komunat fituara me në dalim me 2/3 votave për çdo komun. Numrat e përgjithshëm janë 123.000 për listat dhe kandidatët për kryetar, kurse vetëm për listat për këshilltar janë 104.000 vota, për dalim prej opozitës shqiptare, e cila ka 49.000, që të thotë se më tepër se 50.000 dalim, por tani në raportin tonë është 2-1, për shkak se volumi i përgjithshëm i numrave është më i vogël. Благодарам. Почнуваме втор круг на така наречена реплика од 60 секунди. Секој има право да ги искористи своите секунди како смета дека треба да ги искористи. Исто е прашањето, иста е темата Милошевски 60 секунди. Добро, јас на кратко би се осврнал на пораката за обединувањето на граѓаните за вториот круг. Сметам дека првиот круг покажува доволно обединување. Еве ќе ви цитирам неколку резултати. Во Прилеп 22.000 граѓани се обединиле позади победничкиот кандидат и го поразиле до вчерашниот министер Сугаревски, кој што освоил 14.600 гласови. Затоа сметам дека прилепчани знаат што е прогресивно и што може да биде чекор напред за општина Прилеп. Во Кавадарци, например, каде што беше одредена и тема во ВМРО-ДПМН, кој како да биде кандидат, но се покажа еден демократски капацитет, се обединиле 15.000 граѓани, гласале за кандидатот на ВМРО-ДПМН, наспроти 4.600 за СДСМ. Во Аеродром 18.800 граѓани за ВМРО-ДПМН, наспроти 8.900 за СДСМ. Затоа сметам дека граѓаните се доволно зрели и знаат што е прогрес во нивната општина и чекор напред. Благодарам. Господин Азири, 60 секунди. До да важдоја ти комбета, сигурешта. Натурешт, шпрехја и ндјање се триумфализмите енде па порфунду гара, аш трегуе си мир и паника се цилан бизотрон тек конкуренти они дрет по дрет. Пце по е тем кте, пршкак се коалициони ина është на штат комуна në рунд të dyt, три прет të cilave prim. Opinioni është njëftuar që qytetet më të mëdhoja, Alianca për Shqiptarët është e para në rundën e dytë dhe besoj se
për shkak të eliminimit të fragmentarizimit të madh të votave që kanë ndodhur në këto komuna, në rundin e dytë, Aleanca për Shqiptarët në të gjitha këto komuna do të fiton dhe do të jemi në një situatë kur realisht ndarja kryesore, planore për Shqiptarët, do më thonë rajoni Pollokut, do të pëson partia e cila është në qeveri, do të pëson një fiasko dhe kjo do të jetë një dëshmi shumë e mirë e verdiktit popullit dhe gatishmërisë së popullit për ndryshim. Këtu e kemi Gostivarin, e kemi Strugën, e kemi Dibrën, e kemi Vrapçishtin, e kemi Tetovën, e kemi Zhelinën, e kemi Teartsën, gjithsesi e kemi edhe Çajirin, konsideroj se rundi i dytë do të dëshmojë realisht se kush është fituesi këtyre zgjedhjeve. Благодарам. Маричич, ваши 60 секунд. Благодарам. Околу концептот на ВМРО-ДПМНЕ не е за обединување, дозволете ми да споделам неколку цитати од социјалните мрежи кои што ги имаме овие денови по првиот круг. Ајде во втор круг со ново мнозинство да ги гониме по улици како Шинтери, Џукели. Да се спрема хортикултурно со коприва змискиот отров во остров во Преспа, таму ќе ве населиме. Миленко Неделковски. Доаѓа тешки денови за Жаре 1 на 1, Иван Мирчевски, Прилепското селанче од Канал 5, Емил Стојменов, Жика Илинден, Кацарска, суди и обвинители, полициски функционери, Сашо Иванчо Ордановски, добитниците на пари од Фондот за иновации, Вице, Ангјушев, Рашко и така натаму. Ова е концептот за обединување на ВМРО-ДПМНЕ. Утерување страф, закани, подолба на граѓаните и закани кои што уште од сега се упатуваат. Наследството на ВМРО-ДПМНЕ и во Скопје, и во другите општини е барок, загадување и корупција. Граѓаните ќе се обединат околу прогресивната агенда и на 31 октомври ќе ги победат барокот, загадувањето и корупцијата на ВМРО-ДПМНЕ. Османи. Нга 4 партии што јеми презентуар кту осе коалиционете, ветмија партија цила ка шенуар е парси осе ритјет вотаве нга зжедате ка луара локали ош башкими демократик пар интегрим, ме ни ритје прај 19.1% осе нга 99.904.000 вода, че ешт резултати трендит позитиви, бесимит мал, по еде асај че кеми ченд ветми те цилет нук кеми дол ме шарје, нук кеми дол ме фюрје, по ме агент конкрете цила парашех јет мат мир, njerëzve duke mbi ndërtuar, mbi agendën e barazis që e kemi realizuar me efektivitet plot dërim tani. Qëndrimi i oponentve tanë politikë është kontradiktor, kur humbjen e madhe në rënje nga 80.000 në 49.000 voda më brenda një periude shkurt e arsjetojnë me paregullësi zgjedhore, kurse në e përsi në disa prej komuneve arsjetojnë me fuqin e tyre. Kjo është kontradikcion që qytetari nuk e nje, nuk e identifikon, zgjedhjet kanë qenë drejta, mesajji qytetarve kanë qenë se organizata Bashkimi Demokratik për Integrim është e vetëmja që mund të realizon dhe e vetëmja që ka ofert konkrete për jetë më të mirë njerëzve. Благодарам, го завршив ме овој круг на реплика. Сега одиме по 30 секунди сите контрареплика. Се уште сме на првото прашање. Да. Милошовски прв. Понос на концептот за обединување, јас би го поздравил гестот на сегашниот веќе избран градоначалник Тимчо Муцунски во аеродром, кој што само 2 дена по изборите ги покани своите против кандидати на кафе разговор, за да покаже 2 пораки. Прво, дека учеството во политиката не е гладиаторство, и дека секој против кандидат треба да се уважува, да се слушне неговата идеја, добил одреден број на гласови и нешто може би и ќе се реализира од неговите проекти. Затоа ги поздравуваме ваквите потези и така ќе настапуваат нашите градоначалници. Благодарам. Повелете, 30 секунди. Сигурисht, нук прес да ги декларим ndryshe nga професуси БДИС, për shkak се тоа јанë бërë njësh me krimi dhe korupcioni dhe natyrisht. Këtyre në fund ditës ju intereson do një numër më pak ose më shumë, duke mos pasur breng se me çfarë metoda dhe me çfarë instrumente janë vendosur në shërbim të tyre. Pyetja themelore këtu është se çka fitojnë shqiptarët nga këto numra eventual të cilat po i përmend kolegu. Ju e dini se me Transparency International Maqedonia e Verit llogaritet në vendin e 111 ndër vendet më të korruptuara në botë. Andaj më tepër i u besojmë institucioneve relevante ndërkombëtare sesa demagogjive eventuale të ndonjë funksionari partijak. Благодарам. Маричич, 30 секунди. Однесувањето на делот политичарите во ВМРО-ДПМНЕ не одговара на пораките што ги праќаат нивното членство, но и самите тие преку нивното членство. Не може да седите како исклучок, кој го кажавте, градоначалникот Муцунски, од друга страна да се потикнуваат овие
пораки да се истреби оваа чума, гробови да им се отворат, мора да биде уништена и сотрена Подло, Копучко, Фукарско и така натаму. Значи, тензијата која што ја создава ВМРО-ДПМН не одговара на овие благи зборови и затоа граѓаните ќе се обединат на 31 октомври и ќе победат стравот, барокот, корупцијата и загадувањето. Османи 30 секунди. Како посол джитмон тенденс што шчиптарот на Машонине вери утандоген на шум парти политике да те фрагментоват форца е тире. Премиса ка чен чдо чутет кет партийне вет, дhe кшту ткен диса групе në парламент дhe допсоват фучие е тире. Porosia më e madhe në këto zgjedhje që dhanë qytetarët është që i rezistuan asaj tendencet përçarjes, por koncentruan votën e tyre në BDI-n e cila me dijen që e ka, me eksperiencen që e ka dhe me fuqin që e ka, mund të bënë ndryshimin ashtu si që ka bërë ndryshimin deri më tani. Го заокруживме првото прашање со сите три циклуси и одиме на второто. Прв одговара господинот Елми Азири од коалицијата Алијанса за албанците Алтернатива. Второто прашање за сите е, според ваша оценка, како функционираше коалицијата за едни СДСМ, ДУИ, за други ВМРО-ДПМН е Алијанса Алтернатива во првиот круг и како очекувате да функционира во вториот круг на изборите? Господин Азири, 90 секунди. Фалим дерет. Natyrisht, koalicioni qeverisës ka funksionu mbi bazën e bashkimeve të bandave dhe të pushtetit represif, duke i keq përdorë, sigurisht duke i vendosur në funksion të gjitha asetit publike në funksion të ditës së zgjedhjeve. Sa i takon koalicioni të bashkëpunimit faktikisht tonë me VMRO-DPMN dhe koalicioni ynë që e kemi me alternativën, konsideroj se kemi funksionuar mjaftu e shumë mirë, duke i pas parasysh edhe disa tendenca për një kampanjë të frik, anti-kampanjë, faktikisht të frikshme dhe të zez nga ona e partive në pushtet, në momente të caktuara edhe kërcnuse, në momente të caktuara edhe me gjutë të urreqjes, edhe në këto zgjedhje faktikisht ishin prezente ato fotografite zgjedhjen Selës për 27 prillin me momente qera, faktikisht duke tentu në çdo mënyrë që ta anatemojnë, bashkëpunimin eventual të mundshëm. Natyrisht, rundi i dytë i zgjedhjeve presim që të maksimalizoj efektet nga ky bashkëpunim, për shkak se është eliminu në gati se në çdo qytet ku jemi ne në rundin e dytë, është eliminu fragmentarizimi votave i cili nuk ka dalë si pasoj e vendimeve tona, po ka dalë si pasoj e vendimeve të subjekteve tjera të cilët kanë dashtë me çdo kusht që ta pengojnë opozitën shqiptare që dalë e para në këto zgjedhje, po mendoj që rundi i dytë të zgjedhjeve do të sjellë maksimalizimin e këtij bashkëpunimi. Maričić, kako funksionirashe koalicijata СДСМ-ДУИ во првиот круг и како очекувате да функционира во вториот круг? Ние имавме принципиелен договор и соработка и помеѓу СДСМ и ДУИ, но и со најголем дел од другите коалициони партнери, така што секаде каде што можеше се даде меѓусебна помош, ние сме задоволни, но исто така сме насочени кон вториот круг да извадиме уште поголем максимум. Секаде каде што ќе може, каде што претседателите на политичките партии ќе се договорат на принципијална основа, бидејќи како владеачка коалиција веќе излегоа сите партнери во коалицијата да дадат поддршка, ќе дадеме максимум за да покажеме дека прогресивните граѓани и прогресивните сили во оваа држава се мнозинство и дека граѓаните не треба да се грижат и дека со поддршка ќе продолжиме напред по патот по кој што чекориме, со подобрување на сите грешки и со сите научени лекции. Добро. Османи, вашите 90 секунди. Филимишт, доа тем се коалицион и опозитар, нармет ВМРО-ДПМН за Алиансас, ка чен крајцишт и опаримор, ка чен и базуар на фрустримин нга хубјет е вашдушме, нга невоја е маде пар пуштет, dhe pa qartë në definimin e prioritetove të kryesore të vendit, pa e qartësuar ende çështjen e zyrtarizimit gjuhës shqipe, pa e qartësuar cili është pozicioni i koalicionit për marrëveshjen e Prespës, por ka qenë koalicion i cili krejtësisht është bazuar në urrejtje ndaj humbjeve ndaj Bashkimit Demokratik për Integrim dhe tani po reflektohet në mbështetje të kandidatit të VMRO-DPMN-s, për shembull nga Alianca për Shqiptarët në Kërçov,
në karshi kandidatit Bashkimi Demokratik për Integrim, apo në Brvenicë përsëri karshi një kandidatit të pavarur. Kjo tregu dhe mua më vjen keq si qytetar, edhe pse ndoshta si parti mund të kemi ndonjë interes partijak nga kjo mungese ides së opozitës shqiptare, e cila e shifni edhe në këtë takim me ju, i cili është i kufizuar me sekonda në vend se propozojnë diçka të re për qytetarët, një ofertë konkrete, ata vazhdojnë me sharje ashtu siç kanë bërë me sharje në 20 vitet e fundit. Çdo herë kanë marrë porosinë e njëjtë prej njerëzve. Njerëzit duan ofertë konkrete. Nëse Bashkimi Demokratik për Integrim ka dalë me agjendën Gjelbërt, dilni ju me një agjendë me ngjyrë tjetër, po jepni një ofertë alternative që të mund të krahasojnë. Njerëzit nuk i përbijnë më këto gënjeshtra për shkak se ata i shohin raportet e komisionit ose OSBE-s dhe Odirit. Miloševski, vi poslednje odgovarate, 90 sekundi. Благодарам. Нашата коалиционна соработка со Алијанси и со Алтернатива можем да оценам како многу добра. Задоволни сме и од оно што го договоривме како принципи на соработка и поддршка во одредени општини за взаемна помош и тоа ќе продолжи во вториот изборен круг. Би сакал да искористам приликата и јавно да се заблагодарам што таа соработка во општините како Бутел, Јагуновце, Сопиште и во други општини, освен гласовите на македонците, симпатизерите на Алијанса Алтернатива, исто така и во добар дел припарници на Бошњачката и на Турската заедница, придонесува да имаме убедливи победи во Јагуновце, во Бутел, во Сопиште и во Петровец. И сметам дека на истиот начин ќе возвратиме секаде каде што може да се помогне. Ги спомна господинот Елми Азери, општините како Дебар, Струга, Гостивар, Чаир, Теарце и секаде каде што ВМРО-ДПМНЕ може да им помогне на кандидатите на Алијанса и Алтернатива. Ќе го направиме тоа на најсоодветен можен начин, затоа што сметам дека и сите граѓани, без разлика на политичка или етничка припадност, забележуваат према резултатите од првиот изборен круг, дека е дојдено време за промени. Се чувствува таа тенденција и се надејаме дека ќе продолжи во иднина. Елми Азири, Алијанса Алтернатива, 60 секунди, исто е прашањето, околу функционирањето на коалицијата со ВМРО. Сигури, са до ќе не тентојм та мбајм нивелин, кур кеми опонент тош шпртфитирюар дхе гњен важдемеш, не додуе тë прѓиѓеми. Ashtë e papranueshme, për shembull, që ata të cilët kanë nejtë sinuese të paluara para Gurevskit e Mjallkovit, të vlerësojnë do një koalicion të mundshëm ose efektet e bashkëpunimeve të mundshëm me VMRO dhe PMN-in. Opinioni është njoftuar që ky bashkëpunim nuk ka qenë zgjedhja e jonë e parë, po ky bashkëpunim doli se rezultati refuzimit të Bashkimit Demokratik për Integrim ndaj ofertës tonë që të matemi së bashku pa asnjë koalicionim në terrenin shqiptar. E dyta, sa i takon Kërçovës, qëndrimi i opozitës shqiptare i Aleancës dhe Alternativës është i njohur. Ne kemi pranu ofertën e shoqatave të diasporës që të dalim me një kandidat jo partijak, po, ndërsa ka qenë Bashkimit Demokratik për Integrim që e ka refuzu të njëjtën. E dyta, opinioni është njoftuar që Kushëriri ose gjalli tezës Aliametit dhe kandidati Fatmir Dehari kanë konkuru në Kërçovë të Dysbashku dhe të gjitha tendencat për imputim të pavërteta të situatës në Kërçovë, qytetari do të identifikoj sakt dhe kjo ka qenë arsia sepse ne nuk kemi nxerë kandidat në Kërçovë. Të njëjtën nuk e bëri Bashkimi Demokratik në Integrim për Integrim në Brvenicë. Маричич. Од оваа дискусија најдобро се виде разликата во концептите на коалициите. Ние имаме една ситуација кај што го имаме господинот Милошовски, кој што ја направи својата политичка кариера, почнувајќи од шатор пред собрание, каде што протестираше да нема албански паралелки, односно да не се учи албански јазик на педагошки факултет во Скопје, како закана за државата. Го паметиме и во времето кога ја промовираше лагата за некаква тиранска платформа која што треба да ја раскрчми оваа држава. И го имаме господинот од Алијанса, професорот од Алијанса, кој што зборува за невести на Груевски Мелков. Ја не знам, навистина, мене ми е малку непријатно кога го слушам ова од коалиционен партнер на ВМРО-ДПМНЕ. Затоа луѓето и не може да поверуваат која ќе кажат и господинот Милошовски и представниците на Алијанса дека е ова некаква коалиција околу некој принцип. Тоа е чист интерес и чист притисок за, односно, борба, гола борба за власт.
Ние имаме јасен концепт на прогресивни сили кои што се обединуваат, на концепт кој што е пресликан и во владата, и концепт кој што е победнички и води кон напредок. 60 секунди. Он мендој че арсија кресоре пор кат фюријат маде та опозита с шиптарен кто зжедија да рнје пред вота преди ку 3-4-4-4 причин, ош пикаришт коалиционни јо пари морме во Маро Допоманен, цилен шиптарот нук е прануан си тил, му ам вен кеш еде таш прфацуси и алиансос нук конфирмој осе е конфирмој ато што е тоа зоти Таравари се домбаштети на чдо комун чдо кандидат веќе мостети бодис. Но метам кој е платформа е опозитас. Ветам мостети бодис. А тоа нук кан оферта. Тоа добиен медијален ветам мостет и бодис. Прашак се боди нук мун та фитоин на манир тоа дрејд да ме оферт алтернативе. Сај таков коалиционе тоа не ке мендој че качен париморешти базуар на таа визионин тон пар таа армет пар башкет пар антарсимин НАТО и МБЕ не веќе андриш консерем се на шкуп дуе дваждим си пар шкак се утрегува се мунт ке ми креатор комуне е цила и цили дин ти инвестон бара мунир бара барт на жифа зонат да пранда ја опем баштетија да пар креаторин пар кандидатин Петраш и Легове да пар ни мандат пар штети на шкуп. Милошовски, 60 секунди. Благодарам многу. Јас само ќе подсетам на една изјава на премиерот Заев, кога кажа пред 2-3 години дека ДУИ е канцерот на ова обштество. Не е битно дали некој од нас се согласува или не се согласува со таа изјава, но таа констатација дека ДУИ е канцерот во обштеството беше дадена од Зоран Заев. И не сум сигурен дали тоа е принцип, дали е понижување или е можеби некоја предизборна игра. Но како и да е, ние во нашиот настап не гледаме да навредуваме други кандидати или други политички партии, гледаме таму каде што можеме да победиме заедно со Алијанса и Алтернатива, таму каде што не сме во игра, да дадеме поддршка на кандидати кои што можат да освојат победа, како што е, например, Куманово. Во Куманово ние не влеговме во вториот круг, но гледаме дека врз еден од кандидатите се врши полициски притисок, како да кажам, и нашите симпатизери ни даваат препорака да покажеме солидарност и да му помогнеме на тој кандидат. 30 секунди. Внимавајте, 30. Натори се прап мирен бе опозитен, пршкак се оферта е тура што гнештарт. Е пора. Неки ми деклару че Зоти Таравари ми чен се во апострофу, че на рундин и дик до прокрајам гјиткон кандидатите че јан анти-БДИ, дhe kjo është rezon politik, nuk është rezon partijak. E dyta, nga të gjitha to që du t'i përkrahim ne në rundin e dyta, është mirë, Bujar Osmani të tregon se cili për tyre është gjalli, përshak se tha du të bashkëpunoj me gjalli. Val është gjalli Bilal Kasami, val është gjalli kandidati Zhelinës në rundin e dyta, val është gjalli Daniela Arsovska. Andaj po them që tendencat për të anatemu fitore në opozitës në komunat kryesore, që do të qemi në rundin e dytë, nuk do të kalojnë, sepse qytetarët do të japin edhe një impuls tendencës për ndryshim. 30 sekundi, Maričić. Gospodine Milošovski, vo politikata se kažuvaat mnogo raboti. Može da kažal političar nešto, но ние сме ги надминале сите разлики и проблеми и функционираме на принципилност. Меѓутоа, наши активисти до сега немаат претепано лидер на партија што ние денес во коалиција. Активистите на ВМРО ДПМН го претепаа господин Зијадин Села, дел од нив се веќе во затвор, а ВМРО ДПМН пред неколку месеци протестираше низ улиците на Скопје за нивно ослободување, нарекувајќи ги уставобранители. Ако тоа не е демагогија и лицемерие, не знам што да кажам повеќе од тоа. Благодарам. Господи, 30 секунди. Мендој се, Мачонија, верио точно на Уткрич Трансишн, на аритет е саја стратегијке, пас антарсимит на НАТО, че иште суксес и ние башкпуними трансишн дърмет ду партиве тона, тани është на рад интегримин башкимин европјан, ka edhe shumë projektet mëdha dhe transishme, si për shembull koridori 8, projekti më i madh infrastrukturor në preqen nga pavarësia e vendit, dhe prandaj kërkojmë mbështetje nga qytetarët që të koncentrojmë votën e tyre në këtë koalicion për bashkët me qëllim të realizimit këtyre qëllimeve transishme për jetën e njerëzve. Завршуваме со Милошовски 30 секунди. Добро, на кратко сметам дека еден еве од посвежите настани кој што остави според мене големи лузни во општеството, не зборам на етничка основа, туку на основа на политичка одговорност или неодговорност,
беше случајот со модуларната болница во Тетово. Гледаме дека актуелната владеачка елита е спремна дури и таков случај да го заташка, само за да не излезе на површина кој политички е одговорен за таква една трагедија која што однесе 14 животи. Го заокруживме вториот циклус, одговори, реплики, контрареплики. Ке одиме на пауза, а потоа се враќаме со ново прашање. Останете на Алсат. Следите со очување на представниците на четирите најголеми партиско-политички блока во Република Северна Македонија во пресет на вториот круг од локалните избори. Следен, прв на третото прашање, одговара Бојан Маричич, представник на коалицијата СДСМ. Дали исходот од локалните избори може или треба да има влијание врз мнозинството во собранието и составот на владата? Мислам дека дел од ова прашање веќе е одговорено евидентно во последните неколку дена. Јас можам да ви кажам дека тоа го кажи премиерот Заев, но и лидерите на политичките партии од коалицијата на владиното мнозинство. Ние скомунициравме со сите партнери, сите се на истата позиција дека остануваат во владата, даваат поддршка на владата, без разлика во која форма настапиле на локалните избори, бидејќи се ова локални избори, а не се парламентарни избори. И мислам дека во демократија таа разлика треба да се направи. Ние имавме низ регионот и во Хрватска и во други држави локални избори оваа година, каде што властите, да речем владачките партии, има поголем или помал успех, па дури и во Унгарија. Исто така, каде што потоа не влијаеше на работата на владата, владата продолжи во смисла на парламентарното мнозинство и во смисла на сигурноста на коалицијата. Нашата коалиција е сигурна и ние продолжуваме со цврста програма, со јасни приоритети и со конкретни проекти. Секако, должни сме да направиме анализа по изборите и да видиме каде е грешката и каде е она што централната власт имало влијание врз расположението. И подготвени сме и отворени за разговор за и промени во политиките и во темпото, секако и ако е потребно и за кадровски прашања. Она што ни е нам важно е да продолжиме, да не застануваме напред, ниту да се враќаме назад, туку заедно, обединети да продолжиме напред и бидејќи имаме јасна програма на коалицијата, имаме цврста волја да продолжиме напред. Дали исходот од локалните избори може и треба да влијае на мнозинството во собранието и на владата? Османи, 90 секунди. Филмиш Мендојса на блокон Шчиптаре по Льогу и Зжелеве Льоколе жвилоат на Лига на Дют. Та не јаш бетеја се куш да јет кујаш ше Шчипари и опозитас, да јаш легитиме ке одилем че јаш парачитор на нормијат партива опозитора, али коалиционни талионца, альтернатива да беса. Пршкак се вртет резултатет е опозитас Шчиптаре јан мото ульта на историјни опозитаризмит Шчиптар, туке пас парасиш се АСПДШ на дитете сај мот вштира, прокачен партија опозитаре кријесоре, нук ка пас кто нумра преј 29.000 вотове, по гјithмон ка пас 60.000 осе дикурет ктюре нумраве. Дhe прандај кјо бетеј нук мунт рефлекто на лиген е пар, на нивелин чендрор, по аш бетеј ндрмјет партиве опозитаре се куш до јет тани и пари и опозитос. Он мендој че оште хабичме се си нук хапет тема е прѓетси и спас хумбјеве дваш душме то зжелеве нга опозито, прандај нук мендој че нга Лига е дит кјо мунт рефлекто на нивел чендрор. Он мендој че шумица парламентаре оште стабиле, кјо шумиц биле пресим че едет да зжерога да прфорцовет ме нјер пас раундите дит то зжелеве. Кеми шум пун пър да бър паранеш, кеми шум проекте то мдаја че дот ндикојн дрейт пър дрейт на цилсине јета се нјерзве. Тани нук флјасим веќ ма на барази на нумра, по флјасим пър стандарде. Тани ма нук флјасим ветам пър пунсиме, пър рогате нјерзве, пър проекте то мдаја инфраструктуроре, пър интегрим башкимин европјан дhe кеми невој пър стабилитет политик пър ти реализуар кто андрат нјерзве. 90 секунди, Милошевски, за вас истото прашање. Благодарам многу. Па јас би кажал дека, ако може да се толкува како некаков сигнал, дека првите честитки за победата во 22 општини и во 5 скопски општини од страна на опозицијата предводена од ВМРО-ДПМНЕ дојдоа токму од пратеници од собранието кои што припаѓаат на помалите политички партии кои што се дел од власта. Тоа е сепак некаков сигнал. Не би одел со имење или со нешто друго, но се гледа дека кај добар дел од нив
постои желба за одржување на сериозна и дискретна комуникација која што ја имаме во овој период. И сметам дека доколку трендот на ваквите победи од страна на опозицијата предводена од ВМРО-ДПМН, заедно со коалицијата Алијанса и Алтернатива продолжи и се рефлектира во вториот изборен круг, тога според мене тоа ќе се одрази и на легитимитетот на самата влада. Затоа што, како што видовте, на самиот ден на изборите, пресконференција за поразите во Скопје не одржаа кандидатите за градоначалници на СДСМ или господинот Шилегов како актуелен градоначалник, туку одржа лично премиерот Заев со 5-6 своји министри. Што значи дека тој на сцена ја извади владата како губитник или добитник од овие избори, и затоа мислам дека самиот Заев наметна таква тема на политичка одговорност на владино ниво. Елмија Зири, Алијанса Алтернатива, 90 секунди. Резултати зједеве локале, јо ветен ќе доткет ндиким, по влерсој се ветен се е ка детерминуар гендјен е ќеверисијас актуален на Македонин е вериот. Опозита Македонас ен кет раста, на рунден е пари фитој ни пјест консидерушмет комунаве, Opozita shqiptare në rundin e dytë, sigurisht në pjesën veri perëndimore, do të fitojë pjesën dërmuese të komunave dhe konsideroj se me këtë humbet legitimiteti. Nëse i humb qytetet më të mëdha ku determinohet jeta politike, atëherë shtrohet pyetja se kënd e përfaqëson kjo qeveri. Andaj unë mund të them që çështja e shumicës së re parlamentare, çështja e qeverisë së re është çështje e ditëve dhe opinioni do të jetë shumë shpejt i njoftuar. Ne gjenëm bledhen e kryesisë qendrore, sigurisht e autorizuam pas informatave që na i dha kryetari i partisë që të vazhdojnë bisedimet edhe me VMRO-DPMN, po natyrisht edhe me të gjithë eksponentët e tjerë të cilët janë të interesuar që ta sjellin ndryshimin para së gjithash të shqiptarët e Maqedonisë së Veriut. Unë edhe në prononcime qera dhe ne si subjekt politike kemi thonë që mbështetja jonë në rundin e dytë për kandidaturat të caktuara nuk është mbështetje partijake, po është mbështetje politike. Mbështetje politike për vetëm në qëllim për të ndodhë ndryshimi politik. Dërsa ndryshimi politik se serios dhe real do të ndodhë në qeveri. Kur të ndodhë ndryshimi në qeveri, atëherë Bashkimi Demokratik për Integrim do të mirren të gjithë instrumentet përmes të cilëve bën shantazh të qytetarët, përmes të cilëve i frikson qytetarët dhe në këtë formë vjen deri te fitore të kontaminuara në vendet e caktuara. 60 sekundi, počinuame krug repliki. Maričić, vije ste par. Морам да признам дека е навистина жално што во изминативе месеци опозицијската коалиција, освен лажната приказна за новото мнозинство, немаше што да им понуди на граѓаните на централно ниво. И прво имавме пред неколку месеци во текот на пролета и летото ваква најава, таа не се оствари, имаше гласање за доверба на владата во собранието која помина успешно со 62 пратеника. Сега мантрата пред првиот круг беше дека меѓу двата круга ќе има ново мнозинство, па сега после вториот круг и така натаму. Јас разбирам дека е потребно да се мотивира своето членство да изгледа за гласа, бидејќи ВМРО-ДПМН не ги качи гласовите од 2017, дури некаде има и пониска поддршка. Меѓутоа, не е добро да не се говори вистината. Ова се приказни за мотивација. Ние ви тврдиме дека владиното мнозинство е стабилно и може само да расте во наредниот период, затоа што имаме програма, имаме приоритети и знаеме што треба да се прави во наредниот период, а граѓаните се веќе преморени од политички кризи и од овакви приказни. Османи, 60 секунди. Фигу мишто скандалозе позициони и опозитост, што на Крчовен, што е символ индорија стреј територијале, символ и епока сре, те баразист на што нине верјот, јам прцактуар пр кандидати на ВМРО да поманез, дека кјо дојет ни месаж што цилен шчиптарот доја рефузоин, шум чар да тел на зжедет че вин. E dyta, flasin për kalkulime, për shumica treja, kur nuk kanë marë vullnetin e poplit. Kjo në rikujton një të kaluarën, kur donin me një deputet, me dy deputet hinë në qeveri. Besoni që Ali Ahmeti po të mirë të 49.000 vota, do i vinë të turp të bisedon për shumic treja ose për qeverisje, për shkak se nuk ka mandatin e poplit, nuk ka legitimitetin e poplit. Si duke të reciklimet, vazhdojnë të ide se mund të manipuloni mbi vullnetin e poplit. Dhe poenta e tre që duha të bëj, është se
nuk do ketë zgjedhje të parakoshme parlamentare, 3 vjetë të kësaj qeverie do përputhen me mandatin e plot të komunave dhe prandaj qytetarët nuk do lejojnë që t'i lënë komunat e tyre opozit dhe platform për të bërë garë partijake, qofë në Gostivar, qofë kudo tjetër. Miloševski, 60 sekundi. Благодарам многу. Јас, бидејќи беше спомнати регионот предходно и тенденциите во регионот, ќе земам една паралела. Романија, каде што се случи исто пожар во една болница со 7 настрадани пациенти, падна цела влада. Во Македонија, 14 настрадани пациенти во модуларна болница, се заташкува случајот, крив е некаков проложен кабел. Затоа сметам дека таквата, таквиот однос и непревземање на политичка одговорност ги разбуди дополнително граѓаните, ги мотивира тоа што владата сама не успеала да превземе политичка одговорност на поединци или целосно, сега да им го испорача како незадоволство во однос на локалните избори. Сметам дека таа тенденција ќе продолжи и многу ни помагаат јавните настапи на Зоран Заев. Неговиот настап во аеродром и тој безобразен гест што го направи кон нашите мајки, сестри, баби и што и да е, нас многу ни помогна да победиме во Скопје во 5 општини во првиот круг. Повелете, 60 секунди. По фаткетцешт едно нјер по шербејет колегу бијар мет повртета, сигуриште ка ќелимин ќе та мболој турпин ќе ндоди на Крчов мет целен е разикуан, дома тоа на garën për qytetin e Kërçovës dhe nga kjo patërci e tyre, dhe më thënë, nuk gjenë edhe metoda dhe gënjeshtra për ta eklipsu dështimin, për ta eklipsu dështimin eventual. Unë sigurisht se edhe unë do të shërbehe me një shembull kur të gjithë jemi dëshmitar që kancelari i Austrisë dha dorëheqje, vetëm pse pat indikacione se me parat e qeverisë ka financu promovimet të subjektet të ti politik në për revista ose gazetat të ndryshme. Në Maqedoninë e Veriut të klasifikojnë si regjim hybrid, të klasifikojnë si vendi më i korruptuar në botë, ndodhen tragedi të ndryshme dhe askush nuk mban as përgjegjësi morale dhe as përgjegjësi ligjore. Të gjitha këto defekte të funksionimit të qeverisë qytetarët i kanë identifikuar sakt. E dyta, ne këtu kemi problem dihotomitë të përfaqësuese të qeverisë se çka është fitore dhe çka është humbje. Njëri e krahason zgjedhjet lokale me zgjedhjet parlamentare, tjetri nuk i krahason, tjetri thotë se zgjedhjet lokale të këtij viti duhet të krahasohen me të katër vitit e kështu me radhë, kështu me radhë. Pastaj ne Готово, простата. 30 секунди, Марич, че контрареплика. Ето, проблемот со ВМРО ДПМН е што се обидуваат да, прво да, играјки на чувствата, со чувствата на луѓето да собираат политички поени, и второ што немаат никаков кредибилитет да зборуваат за одговорност, бидејќи никогаш немаат понесена одговорност, која изгубија власта, 6 месеци држава во парламентот тензична состојба која заврши со крвав инцидент. Така што ве молам за одговорност, тешко е да се зборува. Во однос на Тетовската болница ние да сакавме да заташкуваме, немаше да ангажираме германски истражители, ги чекаме конечните резултати од германската истрага и од нашата за да може навистина да се утврди што се случило, да се научат лекциите и да се понесе одговорност. А веќе водството на болницата веќе понесе одговорност, така што е ова навистина жалосно да се Османи, 30 секунди. Me qëfar do parametrat mirni dhe t'i krahasoni, kështë një delegjitimim total të opozitës edhe nga të parit e opozitës. Dhe prandaj është kjo betej tani se kush do jetë i pari i opozitës. Dhe përsëri të vazhdoj aty ku e lash herën e kaluar për çështjen e mos shfrytëzimit të komunave, për platforma për të bërë karrierë politike kryetarët e komunave. Merë një kryetarë një Gostivarit, i cili 4 vite në vend se të kontakton ministrat për projekte, 4 vite i ka sharë në për Facebook, duke shfrytzuar atë për ngritjet partijës vetë politike të cilën qytetarët e delegjitimuan. Prandaj është më rëndësishme që këto dy mandate që po përputhen, shqiptarët të koncentrojnë votën dhe komunat të lënë kuadrë të kursit për gjithshëm zhvillimor të vendit. Miloševski, 30 sekundi. Нашите проценки говорат дека во вториот изборен круг градоначалникот Таравари ќе биде избран градоначалник на општина Гостивар, а независниот кандидат Данела Арсовска ќе биде избрана за градоначалник на Скопје. Ќе се потрудиме истата ова политичка констелација да биде пресликана и во Струга, и во Чаир, и на многу други места каде што можеме заеднички да си помогнеме. 30 sekundi imate. Shembulli qytetit Gostivarit dhe Zotit Taravari është shembulli më i mirë që përfaqëson regjimin hibrid.
Zoti Taravari ka qenë I ekspozuar gjatë qeverisës së tij presione, marrje të kompetencave, shantazhe, çdo ditë ka pas inspekcione të çdo institucioni në komunën e Gostivarit dhe fatmirësisht ka dalë kryetari më I pastër, komuna më transparente e kështu me radhë, kështu me radhë. Sulmet ndaj liderit të opozitës, zotit Gjadi Cela, nuk janë asgjë tjetër vetëm se një tendencë për ta mbrojtur liderin e tyre, I cili sigurisht do të jetë përgjegjësi pas humbjes madhe edhe në Pollok, edhe në gjitha komunat që dëmtohen në rundin e dytë. Vleguame vo samo to finale në ova so. Quenje sega site ke dobijete po 60 sekundi, po qënuaj ki od Osmani, za toa kakvi se vaši to očekuanje od vtori od kruki, eventualno da im se obratite na građanite. 60 sekundi, prv ste vi, Osmani. Në mandatet e kaluara u definuan kuadrat kapitullit të BDI-s për barazi. Dhe vërtet u përkthyen në kuadër të motos shqiptarët, qytetarët, bashkësi teknike, zot në shpinë e vetë. Tani me këto zgjedhje po hapim një kapitull të ri, atë të agendës së Gjelbërt, të cilët e definojmë shqiptari zot në shpinë e vetë, por me standard evropian jetësor. Dhe ky është projekti I agendës Gjelbërt. Ky projekt është trendi I ri botror I cili do të mund ta përkthej në projekte konkrete vetëm ata të cilët janë të përgatitur, vetëm ata të cilët kanë vizion për atë se çfarë duhet për të ardhmen e njerëzve. Prandaj është shumë e rëndësishme që mos bëhet politikë me komunat tona, mos I shfrytëzojmë komunat tona si platforma për gara partijake, mos I lëmë komunat tona në izolim dhe në kundërshtim me kurset e përgjithshme zhvillimore. Po diellën ta koncentrojmë gjithë votën dhe këtë agendë ta shëndrojmë në projekte konkrete që do të bëjnë jetën e njerëzve më të mirë si Zot në shpinë e tyre. Miloševski, vašite 60 sekundi za kraj. Благодарам. Мојата порака би била дека граѓаните се многу поинтелигентни од политичарите, особено се поинтелигентни од сегашниот премиер. И сметам дека во тој дел не мора посебно да се коментира каква порака му испратија во првиот круг на Заев, и доволно е само да бидат решителни, упорни, да се одлучат според својата волја, истото да го направат и во вториот круг. Премиерот Заев збори цело време за Скопје, дали ќе го добие или изгуби, тоа гледаме дека му е главна тема. Може би ги знае проценките од прилика, па затоа и наметнува, но сметам дека со должен почит кон сите граѓани на Скопје, не е тоа единствената битна општина и град во државата, тој ги подценува со таквиот однос општините како Битола, Гевгелија, Охрид, Струга, Гостивар, Кочани и многу други кои што имаат реални потреби, се даночни обврзници и заслужуваат да имаат подобра локална самоуправа, а со тоа можеби и подобра централна власт. Благодарам. Господин Азири, вашите 60 секунди. Сигурисht, фалемдерит. Не, натурисht, здедот локале и логарисин се здеде шум të рëndësishme, faktikisht komuna ose polisi është thelbi I demokracisë dhe nga aty fillon politika. Ne ju bëjmë thirrje qytetarëve që ta shfrytëzojnë të drejtën e votës, që t'u marrin menaxhimin e komunave, kandidatëve dhe kryetarëve që deri tash e kanë dëshmuar se edhe institucionet qendrore po edhe institucionet lokale kanë qenë në shërbimin e tyre personal, kanë qenë në shërbimin e grupeve të tyre të interesit dhe nuk kanë qenë në shërbim të realizimit të nevojave të qytetarëve. Ju e dini se të gjitha komunat që udhëhiqen nga Bashkimi Demokratik për Integrim janë të fundit për nga rangjlista për të gjitha indikatorët ose kriteret, transparenca, llogaridhënia, efikasiteti, investimet kapitale kështu me radhë, por në ato komuna shef keqpërdorime të mëdha të mjeteve monetare, duke paguajtur persona të cilët as nuk vinë në vendin e punës me kontrata në vepër dhe për t'i shantazhuar pastaj në për t'i shantazhuar në procese zgjedhore. Gjithashtu qytetarët nuk duhet harrojnë deklarimet e kryeministit Zoran Zaev kur ju thonte qytetarëve se kam gabuar që kam përkrahur Ramiz Merkur për kandidat për kryetar të komune, është gabimi im, nuk do të ndodhe kështu më radhë, ndërsa tash po na paraqitet e njëjta. Dhe vallësohet pyetja kush e keqpërdor institucionin dhe kush bën gar për parti, për pikë politike dhe kush bën gar për të mirën e qytetarëve. Благодарам. Marrë që gjvashi të 60 sekundi. Благодарам. СДСМ го разбра ставот на граѓаните и целосно го уважуваме. Учиме од грешките и работиме на нивно подобрување и именување. Она што е меѓутоа сега потребно е да се обединиме и да го зачуваме она што го направивме до сега. Многу работи, многу проекти, велосипедски патеки, подобрување на условите за живот, улици и патишта, канализации и водовод,
намалување на загадувањето во големите градски средини, учувајќи ги во Скопје, потреба е навистина подегот на граѓаните да се обединиме и да продолжиме напред. Наследството на ВМРО-ДПМН е се уште го паметат сите. Мислам дека со Петре Шилигов се запре барокот за загадувањето и корупцијата. Тоа беа символи на ВМРО-ДПМН во Скопје и во другите градови. Символот во Битола им е транспортер. Граѓаните гласаат дали ќе се врати транспортер или ќе продолжиме напред. Символот во Охрид Паско Кузман и да не ги редам во другите градови. Во секој град ВМРО-ДПМН има по еден символ на своето владење и своето наследство. Ние нудиме проекти, ние нудиме подобро работење, ние нудиме напредок и прогрес за секоја општина и за државата и затоа ги повикуваме сите граѓани да гласаат. Ви благодарам на сите за учеството во ова соочување. Мислам дека имавме едно достоинствено ниво и дека барем малку им помогнавме на граѓаните потенцијални гласачи. Благодарам уште еднаш. Одиме на уште една пауза, пона е саботажата. Убедливата победа пред 4 години беше предизвик за кој многумина уште веднаш сватија дека ќе биде преголем залак и со право стравуваа за епилогот. Имајќи предвид дека триумфализмот без подкрепа од квалитетни човечки ресурси е предпоставка за безиденост, а леснодовината функција без сериозен ангажман е обично фотелјашење. Упатена беше порака за предупредување. Дава голема чест, но и одговорност нашите граѓани. Сега повеќе нема изговор. Засукување ракавите и работа. На првата проверка стана јасно дека ракавите на многумина не им се засукуваат, а во отсутство на адекватен одговор на барањата на граѓаните, изговорите стануваат секојдневна практика. Првиот круг од председателските избори беше сериозен сигнал дека работите не штимаат и дека нештата мора да се менуваат. Пораката е дека има незадоволство. Има незадоволство од функционери, од централната и од локалната власт. И таа порака, еве, јас прв меѓу еднаквите, ја примив. И не само што ја примив, им возвраќа. Секако дека ќе има чистка. Чистката не беше генералка, туку само проветрување. Провев од кој низ прозорецот летнаа само оние кои немаа ништо во џебовите, а не тие што беа во фокусот и за кои се сметаше дека се товар кој треба да се искипа од шлеперот на власт. Може би затоа уште тогаш, при примопредавањето на алатот за спроведување на операцијата, една забелешка ќе прозвучи прилично пророчки. Дали си сигурен дека една метла ќе биде доволна? Изгледа дека ниту таа не беше доволна затоа што на следната контрола резултатот донесе уште една, ама многу тесна победа од која конечно се очекуваше да се разбере дека ништо не е дадено за навек. Туку мора да биде подкрепено ако не со конкретни резултати, барем со впечаток дека има посветеност. И тогаш, пак почнува старата приказна. Има една стара поговорка македонска која вели како ќе си постелиш, така ќе си легнеш. Спијќи на старата слава, дополнително надградена со обкружување од апологети кои само тапкаат по рамо, без да си имат допир со реалноста. Подпирајќи се на нивните ограничени можности и безгранично хвалоспевање. Недостатоците и проблемите стануваат невидливи, а прогнозите потполно изместени на клацкалката на објективноста. Слушајте ми зборот. Добро сум упатен, добро информиран. 22-6 по првиот изборен круг. И на крајот, по првичното негирање на очигледниот дебакл, свеста дека поразот не може со нелогичен пиар да стане победа. Во истиот логореичен ритам, 2 години по првиот нечуен крик, пак се декларира постоење слух. Ние добивме жолт картон од граѓаните. Од тоа колку ќе го послушаме нивниот глас, зависи дали тој ќе стане црвен за секој од нас и за сите нас. И во политиката, и во фудбалот има вар. Со проверка се докажува дека втор жолт значи исклучување, ама само за еден играч. И во политиката, како и во фудбалот, тој хендикеп може да се надмине. Само ако се разбере дека ниту еден не е повреден од тимот.
Пријатно до понеделник во 22.